Знам почнува преговори со ВМРО-ДПМНЕ за поддршка на локалните избори. Од партијата најавуваат дека одлука е донесена за самостоен настап на советнички листи во сите општини. За градоначалници, иако имале свои кандидати, ќе бараат поддршка и од владеачката партија. Движењето Знам формира преговарачки тим за соработка со политичките партии и нормално е дека ние во рамките на владиното партнерство веќе ги почнуваме разговорите со нашиот владин партнер ВМРО-ДПМНЕ. Во делот за настапот на локалните избори, партиското раководство размислува за самостоен настап на ниво на советнички листи, а во делот на соработка, значи за изборот за градоначалници на општините, размислуваме за соработка и взаемна поддршка со ВМРО-ДПМНЕ. Во следните 60 дена партиското раководство преку четири каравани најавуваат средби со членството, за да ги слушнат нивните предлози за имињата со кои влегуваат во изборната трка. До крајот на месецов ќе биде формирана и градска организација за градот Скопје. Во втората половина на јуни Знам ќе одржи и втор изборен конгрес за избор на претседател и органи на партијата во следните 4 години. Ивана Соколовиќ Најдова, Сител телевизија.